Енормна потрошувачка на вода во Кочани, високите температури ги одвртеа славините, па испораката на вода од филтер станицата во Кочани никогаш не била поголема. Стигнато е на максимално ниво од просечна потрошувачка, значи дневна кога зборам, од 220 литри во секунди, кои ние сме изненадени, мораме да кажеме, од така потрошувачка, а во критичниот период достигнува веќе до 300 литри во секунди, тоа се попладневниот. Најголемата потрошувачка на вода е во попладневните часови и тоа во руралните средини и средната зона на градот, каде водата најчесто завршува во нивите. Ова е причина оние во повисоките зони да останат со суви славини. Така навечер што вадат. Иначе приквечер та дојде вака некој време. Ја мислам дека не треба да биде исклучена водата. Дополнително, енормното празнење на водоводниот систем и наглото полнење придонесува за бројни дефекти, што целата состојба уште толку ја комплицира. Да, мобилните екипи, да не зборам дека и претходно спомнав, покрај дефектите кои ни ги прават градежните активности, пунењето на мрежата допринесува за јавување на проблеми во самата мрежа. Екипите и сабота и недела можете да ги видите, дежурните екипи со механизацијата која има Водовод се труди со максимални напори во овие врели годишни денови и престојат уште потешки денови, прогнозите кои најавуваат, да ги отстраниме благовремено. Токму и поради ова од Водовод најавуваат силни контроли и високи казни за оние кои водата ќе ја трошат како што не треба.